Припадниците на специјалната полициска управа на Црна Гора утрово го апсија поранешниот директор на националната безбедност Дејан Перуничик и јави вести, повикувајќи се на извори од безбедносните кругови. Според порталот Вести од Подгорица, Перуничик бил уапсен како дел од истрагата што ја започна специјалното државно обвинителство, откако вчера беше пронајден уред за прислушување во канцеларијата на главниот специјален обвинител Миливоје Катник.